и си седам дома као цреп, си гледам Олимпијада и гледам еден тип, русин, атлетичар, се вика Иван Куров. А лада му е за презима, бе, презима му бомбона, само за лижење, ради е. И го гледам типче, викам, замисли, Малиов да е политичар. Одма е јако, нели? И замисли е политичар, некој министер таму у Русија, не е битно, некој функционер. И овој грчкиов колега, делаве курац, му иде у официјална посета у Русија. И како ќе изгледа тоа на словите по новини, бе? Делаве курац се сретна со Куров. Делаве курац се поздрави со Куров. Радо би сакал да се поздрави со Куров, тој делаве курац. Делаве курац и Куров си ги разменија. Мислењата, ома на тоа ви текне, ома на ти работи мислите, перверзна нација смеји, затоа ни убаво кој стаса не убаво ни е изгледало, не знам. Опасно презиме, много јако. Или не знам, пошто го ставаме сега атлетичар, да не забораваме типот е атлетичар сега, ако ме разбере некој од Русија, може ги пратат некоја бомба. Али, да замислиме дека типов, нели, пошто политичар, као ке му викаат на митинг. Куров, Куров, Куров. И ќе се најде некој од опозиција, као Джани. На Куров! Нели? Или, пример, пошто сега незгодно има, незгодно презиме за муабет. Двајца прават муабет на тема избори. Актуелна тема кај нас. И едниот запнал. За него ќе гласам, па за него ќе гласам! Тоа, што се фата за Куров кој слеп за стадо? Или сега, значи, пошто типов е атлетичар, нели, у ствари, у животов, да замислиме дека е многу јако атлетика. Многу е јако атлетика и го тепал Јусин Болт на 100 метра. И као ке осиш кој тепа? Брат, кој тепаше на 100 метра? Куров кој тепаше на 100 метра. Или не знам, да си му татко, татко си му на овој Куров и сега викаш, раскажеш у кафана некоја прича, леле, брат, на ова што сум ми правил, на таа што сум ми правил, и никој не ти вери у причата. И ти кажа, ај за кони су деца, Жими Курове, брат. Ај да замислиме, еве, типов умрел. Сите ќе умреме сега, тоа е. Сите ќе умрете. Од викенд на мртвоци, најака реплика, некој сега, некој после. Јас без телевизија не можам да живеам. Врт ми е тој филм. И, значи, еве, типов умрел. И сега, како ќе изгледа тоа некрологот позади у вестик? Не ви текне, саки. Најблиските се простија со Куров. А на надрубата плоча што ќе му пишува? Од фамилија Курови. А Попот, бе? Попот како ќе го чати, бе? Не си му у кожа, бе, на Попот. Чекай, сега треба да влезам улога на Попот. Не се смети толку да... Чекай, ово е много тешко улога на Попот да влезеш. Почитувани. Вечерва се собравме да се простиме од Куров. За него повеќе не важи фразата да е жив и здрав и да му е прав. Омилена му беше, не за друго. Тој беше, инаку Куров, добро служеше. Тој беше добар и татко, и сопруг. А Бога ми се покаже како швалер, шо е право да не грешам душа, Господ гледа.